Спортска тугавица Јордан Јалково Штип се подготвува за еден квалитетен турнир на кој што ќе настапа повеќе селекции. Таа добива ново руво, за што се работи, ќе дознаеме конкретно од комесарот за надпреварување при Одбекарската федерација на Македонија, господинот Мирко Трајков. Па, еве, Одбекарската федерација на Македонија продолжува со промоцијата на одбојката во Штип. Ако се подсетите, пред две години имавме прв пат одбојка на песок во центарот на градот. Оваа пролет го организиравме финалето на купот во женска конкуренција, а сега моментално се подготвуваме за еден од најјаките турнири во Европа под називот Трофеј на Македонија 2012, на кој ќе настапат репрезентациите на Израел, Велика Британија, значи учесник на Олимписките игри, и Црнагора, и нормално нашата домашна селекција на Македонија. Забележуваме постојување на нова подлога. Тоа е нешто најново, најмодерно во светските спортски сали. За што конкретно се работи, како се викава подлога и чија донација е ова? Па, како што гледате, во тек се завршните подготовки за поставувањето на подлогата на која ќе се игра турнирот, тоа е така наречен Gear Floor од фамилијата Taraflex, или вештачка подлога, која за прв пат во Македонија добиваме за потребите на одбојкарската игра, затоа што веќе од ракометот, како што знаете, има такви подлоги во Скопје. Меѓутоа, донацијата на ЦЕФ, која добивме пред две години и стоеше досега во складовите на спортската сала Борис Трајковски, за прв пат ќе ја искористиме овде во спортската сала Јордан Јалков, со што на вистина ќе дадеме еден поинаков изет од досега веќе познатиот и препознатлив за оваа сала, со што полека се приближуваме или се придвижуваме кон големите одбојкарски сили во Европа кои организираат нови јаки надпреварување. Тоа значи дека по овој момент и ние сме подготвени да организираме турнири од највисок ранг на надпреварување, како што ќе биде, впрочем, и овој турнир. Подготовките течат во најдобар ред, значи веќе се почнати активностите со утренските тренинзи на репрезентациите, во попладневните часови очекуваме почеток на надпреварувањето. Значи, она што досега и јас можев да го видам е дека ние одговараме на највисоко ниво на безбедностните мерки кои што ги бараат прописите меѓународни за заштита на израелските граѓани во целиот град. Она што можеме да го видиме е дека се почитуваат тие одредби, МВР си ја работи својата работа и ние како одборкарска федерација и како Штип, како град домакин организатор на овој турнир, им излегуваме во пресред да ги исполниме сите барања кои што се од безбедностен карактер. За нас е повеќе од потребно ваков степен обезбедување, бидејќи сме израелци, а знаете што нам може да не се случи. Сепак, Штип е безбеден град со добри домакини. На спортот. Штип бил и ќе остане спортски град кој во својата спортска историја дал многу славни имиња. Има рекордери и олимпијци, има врвни имиња во речиси секој спорт, постои основа за нови генерации на луѓе кои го сакаат спортот. Честа што ни ја укажа Одбојкарската федерација на Македонија, за нас не е само обврска и потек, туку уште еден доказ за високото ниво на професионалност кој овој град го поседува при организирање на спортски манифестации. Впрочем, пред само неколку месеци, на 2 мај годинава, Штип беше домакин на финалето на купот на Македонија во фудбал, а кога е во прашање од бојката, ова е втор настан од меѓународен карактер кој Штип го организира во рок од една година. За подсетување, минатата година во август во Штип на градскиот плоштад се одржа Младинското балканско првенство во одбојка на песок за мажи и жени. Тоа беше одлична можност за промоција на овој спорт кој во Штип има длабоки корени. Денес духот на младост живее во машката екипа на одбојкарскиот клуб Мавис, додека женската одбојка е застапена преку Универзитетот Гоце Делчев.
И двете екипи се надпреваруваат во Суперлигата на Македонија, но секако можно е важно за споменување што во органите и телата на Двојкарската федерација на Македонија Штип се гордее со нашиот сограѓани Никола Мицески, кој е председател на судиската организација на Македонија. За мене како градоначелник е вистинско задоволство да можам да промовирам настан од голема важност како што е трофејот на Македонија. Знаеме дека луѓето поседуваат разлики и како личности и како нации, но нивното заедништво најдобро доаѓа до израз на спортските терени, каде што преку фер и коректна игра се докажуваат кој е подобар, а воедно шират мир и пријателство. Штип денес е домакин на три странски селекции – Велика Британија, Израел и Црна Гора. Исклучително сум среќен, бидејќи станува збор за пријателски земји со кои имаме одлични пријателски врски. Многумина од представниците на овие три земји денес за прв пат се во Штип. Се надевам дека стекнале позитивно искуство и впечатоци и дека ги делат обштите констатации дека Штипјани се пријателски луѓе и достојни домакини. Се надевам дека ќе се заминат со одлични впечатоци и желба повторно да се вратат во посета на Штип. Во меѓувреме, искажувајќи респект кон селекциите на Велика Британија, Израел и Црна Гора, сакам да им посакам успешни надпревари на нашите одбојкари, бранителите на боите на Македонија во нашата национална селекција. Нека биде одбојка, нека владее спортскиот дух. Добре дојдовте во Штип, градот домакин на трофејот на Македонија 2012 година. Го прогласувам турнирот за отворен. Ден на трофејот на Македонија во одбојка од аголот на комесарот за надпреварување господин Мирко Трајков, една оценка за турнирот од технички аспект, од квалитетот на репрезентациите на играчите. Во Македонија денес ке прогласена портокалова зона. Ние се придржуваме кон ова прогноза и овде во Штип се игра врвна одбојка. Благодарение на сите четири репрезентации кои и покрај навистина тешкото време и временски устои покажа одлична игра. Што се однесува до организацијата, можам да кажам дека сите учесници се задоволни од организацијата. Комплетниот персонал кој беше ангажиран го даде максимумот од себе и еве пред завршувањето на последниот надбор можам да констатирам дека успеавме потполно во она што го зацртавме на почетокот на турнирот. Тука е се, Македонија во мало, тестот со Герфорд, подлогата исто така се исплатеше. Ова е, како да речем, прво сефте што се вика на ова подлога, значи играчите ги има сите максимални квалитетни услови. Да, уште еднаш благодарност до ЦЕФ во име на Одбојкарската федерација за она што ни го даде како донација, а ние еве
со еден ваков одлично организиран турнир, им се одолжуваме за тоа што тие го направија. Според оценките на одбојкарите кои настапи овде и според нашите меѓународни суди кои судат во највисокиот ранг на преварување во Европа, тоа е Лига на шампиони, констатиравме заеднички дека подлогата е одлично поставена, значи без било какво отстапување и ги пружа сите погодности за одлично одигрување на ваков терен. Све еден збор, градот Штип како организатор го положи тестот како добар организатор. Тука, значи, во градот Штип морам посебно да одадам признание до сите припадници на управата за јавна безбедност, кои навистина ги вложија сите максимални услови да сите бидат безбедни. Тука е противпожарната бригада во градот Штип или единица, како веќе се вика. Тука се спасувачките капацитети во градот Штип. Тука се одбојкарските клубови Мавис и Универзитет Гоце Делчев. Тука е персоналот од салата на Универзитетот Гоце Делчев. Значи, комплимент и благодарност до сите кои несебично се заложија да успееме. И секако тука се припадниците на јавното предпријатие ИСАР, кои во секој момент се наоѓаат на услуга и за потребите на овој турнир. Благодарам. Доста квалитетен турнир, пред се голема беше желбата, мотивираност кај нашите одбекари, меѓутоа некој пат треба покрај талентот дарват и среќа. Се разбира дека треба и среќа, меѓутоа ние немаме играно од заедно ова екипа од лани од август, мислам, од септември што игравме барашот против Црна Гора. Се составивме пред 20 дена, ова ни беа првите надпревари. Мислам дека почнавме лошо, меѓутоа после се поигравме повеќе, така да ни треба малку и време за да се уиграме. Да не заборавиме дека они играја на Олимпијада, дека цело лето си беа заедно, се спрема и затоа и останативе екипи, исто така Израел играше Европска лига и мислам дека тука беше разликата на овој турнир. Мора да се истекле пеколна атмосфера, ненормални услови за спортисти, меѓутоа сето тоа со голема борбеност го дополнивте, еве, второ место сепак е успех. Па да, мислам дека е добро. Најбитно беше што се заврши во добро здравје, сите репрезентативци се во добро здравје. Како за почеток беше многу тешок, а како што гледате и временски услови не дозволуваа да се игра максимално и како што треба.
Сега тоа што е тука е, меѓутоа мислам дека беше квалитетен турнир на крај. Не очекуваат тешки квалификации. Тука е Австрија, тука е Хрватска, тука е тешка. Мислење од вас играчите за противниците и за понатамошниот тек. Ние сега сме биле оптимисти, така да и сега идеме со оптимистички прогнози. Таму ќе даеме се од себе, максимумот. Ќе пробаме да издвојуваме што подобар резултат, меѓутоа ништо не можеме да ветиме. In Macedonia it's our first time and we are very pleased to be invited. For us it's been a very good tournament, very well organized, very well run. The quality of the volleyball has been good for us. It's been enjoyable to play in this tournament and we're thankful that we've been invited and we hope that we get invitation in the future. На македонската репрезентација честитки за борбеноста, за играта, за квалитетот на овие ненормални топли услови. Добро, целта ми беше во суштина на овој турнир полека да расти формата за достигнеме најде првите денови, првата недела во септембар, каде што треба да покажеме права форма на право место, односно на квалификациите што се одржуваат во Виена и наредната недела дена после тоа во Чешка. Значи, да се игра во вакви услови воопшто не е лесно. Самите видовте дека нормални играчи, најдобрите играчи кои што се најоптеретени во нападот, нормално учествуваат во блокот, веќе после вториот сет се покажа дека се покажа исцрпеност. Меѓутоа, да го тргнеме сето тоа на страна, ме радува, зборувам за мојата репрезентација, ме радува тоа што, за разлика од првиот ден, кој што кикснавме и во делот на борбеност, и во делот на уиграност по линии, соработка меѓу играчите. Денеска, вчера и денеска го видовме дека одиме по полека напред и тоа е најдоброто што може да ни се случува во овај период. Играчите после една година се собираат овде, вие им дадовте шанса на сите, квалитетот е тука, значи можеме да очекуваме, барем во квалификацијскиот дел, дека репрезентациите ќе дадат се од себе. Јас сум убеден во тоа дека ќе дада све од себе. До каде ќе стигнеме, тоа не знам. Затоа што турнирското такмичење на преварување воопшто не е лесно. Значи, ги играме во три утакмици во малтене два дена, два и пол дена. Не е лесно тоа да се издржи. Бројот е лимитиран 12. Се 12 не можеме ништо друго да измислуваме, нити топла вода да измислуваме. Како за сите, така и за нас. Се надевам дека ќе бидат на ниво играчите на тие два турнира и дека ќе покажеме висок квалитет. Сосема, за крај, организацијски, нова Герфол, подлога беше поставена, Штипјани знаат да ја знаат од бајката, ја ценат организацијски. Ваш коментар? Видите, не е тешко да се направи едно вакво, ваква атмосфера, вакво дружење, вакво играње, ваков турнир која, знаеме, ние имаме еден наш човек од овде, од градот, Никола Мицевски, кој што е меѓународен судија воедно. Ја знае одбојката, знае што треба да се припреми и на кој начин да се припреми. Значи, јас се заблагодарувам на домаќинот, на сите услови што ни ги пружија овде во текот на овие 3-4 дена. И се надевам дека ќе продолжиме да се работуваме и во наредната година.
два околу организацијскиот дел. Дали по ваше мислење против се во најдобар можен ред, дали имаше непристојни предлози или се беше онака померка? Добро, еве, пред крај сме на турнирот и можеме пополека да сумираме од она што се случуваше предходните три дена. Значи, она што планиравме, тоа и го остваривме поминативе три дена. Се се одвиваше во најдобар ред, немаше никакви забелешки од страна на раководствата на екипите. Турнирот протекува во спортска атмосфера, гледаме огромен број на публика, на што јас сум искрено многу задоволен, да и нашите граѓани имаат можност да видат едни добри спортски надпревари, посебно од одбојката, која што еден период во минатото беше спорт број 1 во нашиот град. Имаше посебен режим на безбедностни мерки кои вообичаено ги бараат израелските репрезентативци. Секако, ваков турнир, од ваков рейтинг, има потреба од безбедност. Дали и во тој дел, во соработка со органите на МВР и СВР, протече најбезболно? Значи, стандардна процедура е кога настапува некоја израелска репрезентација, било каде во светот, да има посебен режим на безбедност. Она што јас можам во моментот да се заблагодарам на МВР е дека целиот турнир го обезбедија на максимално ниво и со тоа продолжува, значи сведоци сте и вие, дека од безбедносен карактер турнирот нема никаква грешка. Секако ќе ги интересира гледачите, Штип и Македонија се познати по својата кујна, по својото мени. Дали имате сознание дека дел од репрезентациите, на дел од репрезентациите беше понудено она богата македонска и штипска кујна, посебно нашиот бренд пастрамелијата? Значи, им беше понудена на сите репрезентации, меѓутоа екипите се во процес пред квалификации и значи се хранат по некој нивен режим на исхрана, она што најмногу го користат, значи тестенините, витамините, белковините кои што се застапени во нудната кујна, и тоа и го бараа за овој турнир, бидејќи веќе од 6 септември почнуваат првите квалификациски турнир за Европското првенство, на кој што сите овие репрезентации ќе бидат учесници во некоја од групите во Европската федерација, и од таа причина значи сите строго внимаваат и овој турнир го користат баш за таа намена, значи за последни подготовки на екипите за наредниот период, значи за она што е уствари главното, а тоа се квалификациите за Европското првенство. Ние како организатори сме многу задоволни, бидејќи Израел е една голема репрезентација која што редовно учествува во Европската лига, исто така и репрезентацијата на Црна Гора, секако и Велика Британија, олимписки тим кој што не почести со своето учество, и мислам дека направивме убав трофеј на Македонија. А и во овие три дена се виде дека Израел се најдобри, тие се убедливо прави. Па Израел е репрезентација која што веќе подолг временски период игра во истиот состав. Значи, она што можев да го разберам од разговори со репрезентацијата, тие се веќе 86 дена на заеднички подготовки, значи репрезентацијата, и тоа е еден долг период во кој што има време играчите меѓу себе подобро да се запознаат и да можат по-квалитетно да настапуваат. Млади играчи кои што долго време настапуваат заедно, и тоа се осети на турнирот, дека она заедничка подготовка долговременска даде свој резултат. Мора да ве искористам и да ве прашам од аспект на судиски агол. Вие сте председател на судиската организација на Македонија, беа делегирани суди меѓународни, дали имаше потреба од жалби или се беше коректно од нивна страна? Значи, она што ние можевме да го направиме е да го дадеме најдобриот квалитет што го имаме во моментот во државата. На турнирот беа повикани меѓународните суди од Република Македонија, кои што на највисоко ниво настапуваат и во европските купови. Значи, Здравко Здравевски е колега судија кој што исто така како мене суди во Лигата на шампионите, додека Амбарков и Владко Ристовски се судии кои што настапуваат во другите европски купови, исто така судат на квалификациони надпревари, значи суди од највисок ранг кои што својата доверба ја стекнале и во Европската федерација. До сега немаше некои поголеми забелешки од страна на екипите за судењето. Нормално е спортски во жарот на играта да се реагира по одредени поени, меѓутоа тоа не е ништо драстично што може да наштети на квалитетот на судењето и квалитетот на играта и на целокупниот турнир. Јас во името на спортската редакција на Ирис телевизија ви благодарам. Благодарам во името на Штипјани што беа свидетели на еден извореден одбојкарски спектакл кој што мисли чини дека не достаршуваше во Штип. Ви благодарам за целосното покривање на турнирот. Се надевам дека во наредниот период, поучени од ова што го направивме сега, ќе имаме можност почесто да организираме вакви турнири. Благодарам.